Вчера беше 20 ноември, Светскиот ден на децата. Но денес и во сите останати денови, како Министерство за труд и социјална политика и како влада, покажуваме дека за нас секој ден е Светскиот ден на децата и за нас детската грижа е еден од врвните приоритети. Денес сме овде во објектот Сонце, дел од градинката Росица, која што е во општина Ѓорче Петров, објект кој што во 2021 година ја доби престижната награда на Асоцијацијата на архитекти за најубав објект за 21. година. Објектот згрижува 150 дечиња и она што е најважно е дека нашите политики се насочени кон сите деца, децата и во урбаните и во руралните средини, односно за нас пристапот до детската заштита е овозможен за секое дете во било кое населено место во државата. Објектот кој што е зад нас е изграден со средства од проектот за подобрување на социјалните услуги преку Министерството за труд и социјална политика во вредност од скоро 86 милиони денари само за изградба на објектот и дополнителни 6 милиона и 300 денари за опрема на објектот. Објектот е енергетски ефикасен и е по сите светски стандарди, по сите светски стандарди, онака како што условите ги има, исто како и дечињата кои што учат во Шведска, во Норвешка, истите услови за предучилишно образование ги имаат и нашите деца овде во Република Северна Македонија. Преку проектот за подобрување на социјални услуги во изминатите години изградивме и со, вклучително и од програмата за капитални инвестиции за детска заштита, изградивме 81 објект, продолжуваме со изградба на предучилишни установи, на објекти детски градинки, се со цел да го зголемиме опфатот на децата во предучилишното образование од 0 до 6 години. Во градба се повеќе од десетина градинки кои што до крајот на оваа година и првата половина од 2024 година ќе бидат отворени, што значи дека она што си го поставивме како цел, зголемување на опфат и вклучување на што поголем број на деца од 0 до 6 години во детските градинки, станува реалност. Ви благодарам.